таму каде што пратеникот си го прегризува јазикот, таму каде што пратеникот внимава како нешто ќе каже визави власта, тогаш, колега Рамчилович, нема слобода. Тоа е демократура. Во делумно слободни земји како Македонија, каде што кај пратеници може влегуваат специјалци да се усенуваат, да се прави трговија, да се претепуваат нивни синови, да се каже глас е за власта, ќути си, не се ја ова е за збор 2 години, ама син ти нема да оди во затвор. Е, тоа не се слободни земји, господине Рамчилович. Вие најмалку можете да зборите за чест и честитост. А за политичка трговија или што и да е друго. Вие со вашиот однос, избегнување на одлуки и мислење само на ситно партиски интереси, не знам што ќе придонесете во планот ако дојдете на власт со таквите ставови што ги имате. Она што вие го зборувате пред странците, да не кажам клечите, и она што го зборувате пред јавноста, и она што го работите, е нешто сосема друго, и тоа е лицемерие.